Топло добро дојде за доктор Слагена Велков, утрево гостинка во Здрава Македонија. Добро утро, добро дојавте. Добро утро, добро ве најдов. Драго ме што сте сега тука, баш пред да започнеме и официјално дискутираме за она што го договаравме за денеска, кажувавме каде се бевте изминатиот период, за оние кои што не познаваат, да кажеме, доволно или може би некој прв пат слушаат за вас, прв да гледаат. Може ли што накусите за вас и со што се занимавате и она што е моментално ваша преокупација? Да. Па јас студирав во Србија, во Ниш, дипломирав тука во Скопје. Работев во Обединетите нации во Македонија, во Србија во Врање на ургентно оделение. Потоа работев во Кувајт како лекар и менеджер за развојна медицина во една клиника. И потоа се преселивме во Саудиска Арабија, каде мажот ми работи, он е архитект. И се случи нешто, мојата свекрва ја прими вакцина против грип, сезонски грип, и за жал набрзо после тоа се разболе и за жал почина. Јас во тој некој период почнав да истражувам некои природни начини за лекување, бидејќи тој класичен начин, со класична медицина не можевме да ја помогнеме. И најдов многу тие природни начини за лекување, не само на таа болест која нејзе ја погоди, и за останати. Меѓутоа, за жал, за нејзе беше доцна. Потоа почнав да ги раскажувам тие приказни природни начини за лекување на пријатели, на луѓе и така. И така тргнав со предавањата и така. Да, сватив една работа дека всушност денеска имаме еден парадокс. А тоа е што посовремена медицина имаме повеќе болни. И тука нешто не е во ред. Значи, би требало да е обратно. Да е обратно. Меѓутоа, исто приметив кога ќе им препишам некое лекарство на моите пациенти, они доаѓа поболни. И размислив зашто е тоа така. Всушност, открив дека side effect, односно негативниот ефект на тој лек што им го препишував, ќе предизвика друга болест. Која ќе дојдат пака и мене, негативниот ефект од вториот лек предизвикува трета болест. И така што повеќе лекови им давав, тие беа позависни од лекарства, повеќе болести има. И всушност приметив дека што повеќе лекови, повеќе болести. И тој парадокс исто ми беше многу упечатлив, така да после некое време прекинав со препишување на лекарства и кога последен пат бев на интервју во Саудиска Арабија во една голема болница, после разговорот, после интервјуто, јас им покажав од еден локален весник, еден мој пријател, кои со тие природни начини на лекување, односно со исхрана и со природен начин на живење, се излечила од рак на простата за 3-4 месеци. И тоа имаме лабораториски докажано. Тие ми кажа, 3 професори беа на интервју, тие ми кажа дека тие знаат за тоа, меѓутоа болници служат за нешто друго. Болници служат да препишуваме лекарства. Бидејќи мојот услов беше да работам таму, да не ги препишувам лекарства, веќе да се занимавам со природни начини на лекување кои ги открив, читајќи илјадници книги од професори, лекари од странски земји, да. Тие ми кажа дека во тој случај, доколку јас не ги препишувам лекарства, тие би ме тужеле. И после таков муабет се заблагодарив и кажав дека моето место не е повеќе во болници, дека јас не можам да дилувам лекарства, јас сум лекар и пред се, јас ја почитувам мојата Хипократова заклетва, која зборува дека ние мора да се грижиме за здравјето на луѓето и дека нашиот живот треба да го ставиме во служба на тоа. Така да, после тоа, јас почнав со бесплатни предавања. Тоа беше тој момент каде што дефинитивно... Дефинитивно, да. Тоа беше последен интервју. И од тогаш имам одржано преку 100 предавања, телевизија,
телевизиски радио интервјуа и така натака во многу земји, во Саудиска Арабија, Индија, Австралија, Шпанија, Кувајт, Македонија, Бугарија, Србија и не знам. Сигурно да. Така. Сега се спремаме за Хрватска, Словенија и така. Со Русија исто ќе имаме некои конференции онлайн. И така, тргнав се, односно, не само што се бесплатни предавања, веќе со едно, 2-3 сата, зависи некогаш како кога, предавање и со 3 страни упатства кои ги има на Facebook, може да се најдат. Точно. На мојата страница, група и така натака. Човекот е опремен за лекување на било која болест. Но скоро сите болести ние може да ги лекуваме со природна исхрана, природен начин на лекување, на живење. Јас не сум им потребна на никого. Значи, луѓе обично после предавања, после емисии ме барат и сакат личен контакт. Меѓутоа, нема потребе за тоа. Јас не можам да одговорам на сите. Сврха, причина за тие предавања е голем број на луѓе да може да ги видат предавања и да бидат, како да кажем, комплетно информирани за било што треба да направат. Значи, ние треба да ја промениме исхрана, значи исхрана која не ни го интоксицира телото, да го исчистиме телото, значи клучот за чистење е чистење на црниот дроб, затоа што црниот дроб е филтер на нашето тело и без чистење, значи се што поминува, се тука ќе застане. Главна лабораторија што вика. Да, и нема поминува, значи ние може и кога јадеме нешто здраво, повторно ќе дојде до зачепување на црниот дроб и повторно тие токсини ќе се враќаат внатре, значи пак не може да се исчистиме добро. Затоа постои една едноставна метода која чистење на црниот дроб, односно тоа е чистење на цело тело, со маслиново масло, со лимон и горка сол со магнезиум сулфат и тоа е многу едноставно чистење, се спроведува за ден-два, после тоа се исфрлуваат многу камчиња, слузави, некои работи кои се со години наоѓаат таму заради сите тие слузави храни, слузава, како да кажем, материја која јадеме секојдневно. И значи со здрав начин на живење, со физичка активност и така натака може тоа во продолжение да кажеме во што се состои сето тоа, ако сакате може сега. Да, прашам што го споменавте. Маслиново масло, тоа се прави нешто као напиток некој со нешто го споменавте друго? Па сега постои рецепта, значи и треба да се почитува таа рецепта, али укратко, значи нема да зборуваме за количина, али укратко во што се состои. Горка сол е лаксатив, значи ги чисти цревата. Во овој случај, значи ги отвара каналите во црниот дроб. Ги отвара. Лимон е тука да ги омекне камчињата, исто и јаболки кои се јадат пред тоа чистење и маслиново масло ги прави глатки тие каналчиња, значи ги подмачкува, фала. Ги подмачкува, така да многу лесно камчиње се спие на лева страна, значи под гравитација камчиње ќе испаднат и така. И се чисти по 20-50 камчиња може да се исфрлат од едно чистење и повеќе. Да. Добро, ова сакам да прашам, кога го споменавте тоа ваше интервју за работа во болницата и кога го дадовте вашиот предлог на тие доктори или тие кои што решаваат вие понатаму ќе работите или не и така натаму, ви изненади ли нивниот одговор за тоа дека оно што им го кажавте вие дека тие го знаат тоа, но дека како лек зборам, што го имате природно, дека во болница тука се работи за да се препишуваат на лекови. Да. Ви изненади нивната реакција или? Па видите, јас работев по болници, работев всушност на ургентно оделение, работев исто во Кувајт и да ви кажам, ургентно оделение е нешто друго. Значи, таа ние немаме време за размислување дали ова, дали она, значи мора брзо да се реагира и тука мислам дека може би е најоправдана гранка на медицината и тука нема многу просто
за наметнување на овие работи, ја што ги кажувам. Меѓутоа, може да се превенираат многу работи. Меѓутоа, во Кувајт, како, да кажам, капиталистичка земја, каде што јас бев во обврска да ги препишувам 5 лекарства дневно, односно 5 лекарства по пациент. И сега, вие кога немате што да му препишувате витаминчиња или така нешто, затоа што доколку не сте добар, значи не сте профитабилен, тогаш не сте добар, така нема да ве сакаат многу. Така да, тука се работеше за бизнес, сушност. И, ајде сега да не шириме приказно, не сакам многу да одиме во таа сфера, ме изненади факти дека тие знаат за тоа. Всушност тоа беше одговорот на тој главен, на директор на таа болница, кој беше еден од испитивачи. Така. Ме изненади дека тие знаат за тоа, затоа што јас работев многу години, ден и ноќ, и многу книги исчитав, за да дојдам до едно такво сублимирано знаење, едно такво едноставно знаење. Затоа што јас се ова може да го кажам во 1 сат. Значи, во едно предавање може да ви кажам се, зошто настануваат сите болести, скоро сите, дури генетски болести може да се лекуваат, и за тоа зборуваме. Зошто? Затоа што ние кога викаме генетски болести, тоа не значи наследно, дека е наследно, затоа што генетско значи пореметување на генетска структура. А генетска структура најчесто доаѓа до пореметување кога имаме интоксикација на јадрото. Значи, токсини влегуваат во клетка, влегуваат во јадро, доаѓа до пореметување на равнотежа во генетска структура. Имаме безброј тие случаеви, и тоа на Facebook може да се најдат. Со анализи имаме се потврдено, каде што доаѓа до чистење на клетка, значи до комплетно целосно чистење на организмот, клетката се чисти од отрови, повторно доаѓа до равнотежа во генетскиот баланс. Доктор Дин Орниш во Калифорнија, во неговата болница за превенција на болести, тој докажа дека всушност со 3 месеци на здрава храна, здрав начин на живење, ние може да ги исклучиме и вклучиме гени. Значи, лоши гени, и тоа го покажувам на предавање, 500 гени се исклучиле, 480 и нешто гени се исклучиле и некако, не е важно колку, се вклучиле. Значи, лоши гени се исклучуваат, добри гени се вклучуваат. И ние така ги лекуваме и генетски заболувања, така наречени генетски заболувања. Да, тие може да се нарече така, меѓутоа тоа не значи дека се и наследни. Тоа се мисли се создава паника кај луѓето, ако некој нивни близок починал, не знам, од канцер или од инфаркт, или јас сум готов кај да е, нели? Се прави таа фама во самата глава. Ова што ме прашавте дали се изненадив дека знаат за тоа. Се изненадив за тоа. Мртвиладни да бе. Да, меѓутоа тоа беше шокантно за мене, дека јас им предложив, бидејќи сум странец и таму се почитуваат многу странски лекари, им предложив да направат една ординација каде што стварно би била едни од многу важни, како да кажем, делови во таа земја каде што би го прокламирале ваквиот начин на лекување. Меѓутоа, ме изненади кога кажа дека болници служат за... Не ме изненади, всушност, кога кажа дека болници служат за препишување на лекарства, затоа што јас работев и знам дека кој однос е со лекарства имаме. Меѓутоа, да се жртвува човечкото здравје и да ние пролонгираме, значи, од човек да го правиме само муштерија, всушност тоа не беше за мене во ред и во тој момент стварно одлучив дека тоа не е место за мене. Така. Здрав живот. Во што се состои според вас? Имате предавања, многу сте, мислам, тие се популарни се, бидејќи луѓето зборат за нив сега со социјалните мрежи, ги објавуваат видеата, значи тоа се гледа, се слуша, се запишува. Мислам, некои работи кога се актуелни, да кажам, се јасни и се видливи. Она што го прокламирате како здрав живот, тој може да се насети од она што го кажавте, нели, до сега. Во што се состои, да кажеме, според вас? Сигурно имате некоја формула, но отприлика она што ги интересирало. Ќе се обидам тоа кратко да го кажем.
Всъщност, не според мене, значи аз нищо не съм измислила, все още го кажувам, все съм прочитала во книги, се тоа веќе е напишано, направени истражувања, студии на многу универзитети во светот и само треба да се седне и да се исчита сето тоа и после да се практицира. Все още го кажувам, при мене тоа е пред се на мене, на моите роднини, пријатели и така натака. И сега на Фейсбук имаме илјадници луѓе кои тоа го применуваат. Сушност, она што е основно, значи што секојдневно уфрлуваме во телото токсично, е храната. Значи, пред се да кажеме дека храна која ја купуваме во самопослуги не е храна. Значи, се што е упаковано, се што е во кутивче, кесиче, тоа не е храна. Значи, се што поминува фабрика, не може да биде храна. Еден од многу важни показатели зошто, например, нешто што е у кутии, кеси, стои на рафтои по продавници 5 години, например. Зошто ниједна бактерија, ниједен инсект не сака тоа да јаде? Затоа што тука нема ништо што е хранливо. Затоа и ниједен инсект, ниједна бактерија тоа нема да сака да го јаде, меѓутоа ние го јадеме. Зошто? Па затоа што тоа кутивче, таа храна, да кажеме, под наводници, се наоѓа во убава кутија, која е специјално правена за да ве привлече. Исто така, миризби кои се стават, тоа не е миризба од храна, како вие што ќе сечете домат или лубеница или нешто такво. Значи, тука се работи за миризби кои се прават вештачки, кои се прават во лаборатории, за да ви предизвика глад, за да ви предизвика повеќе да јадете, значи една пријатност, и вие кога јадете тоа се ствара зависност. И стално лачите тие хормони, дури кога ќе видите кутија, ќе почнат некои хормони да се лачат. Значи тука не се работи за храна, тука се работи за, може би е пресилен збор, али јас би сакала да кажам дрога. Затоа што ние стануваме зависни со тие солени работи каде што имаме тој моносодиум, односно мононатриум глутамат, кој е еден од најтоксични отрови, се наоѓа во скоро сите солени работи. Сета солена храна. А ние знаеме на експерименти дека мононатриум глутамат предизвикува дупки во мозокот. Предизвикува проблеми со деменција, имаме проблем со деца кои не може да се концентрираат, кои јадат секој ден чипсови. Ние знаеме дека мастики имаат аспартам. Аспартам е отров за мравки. И, например, во Америка е забрането на секој пилот кој пилотира со авион не сме да зима ништо што има аспартам, затоа што не може да пилотира. Ментални способности му се намалуваат. А ние гледаме дека деца, сите мастики имаат тој аспартам. Скоро сите пијалоци, овие, како се викат? Обоени пијалоци, имаат аспартам. А ние гледаме дека мастики секогаш се наоѓаат на дохват на децата и ние со мастики и со такви сокови кои се наоѓаат во тетрапаци и во шишиња, им ја намалуваме интелигенција на нашите деца. И сега вие кога со години тоа го правите, значи вие го формирате еден човек со такви ментални ослабени капацитети. Значи прво тоа треба да сватиме дека тоа што го јадеме е токсично. И вие ако стално ставате нешто што е токсично во вашето тело, еден ден телото не може да се исчисти. Значи се полни со отрови и еден ден почнува да исфрлува. А тоа што исфрлува, тоа се кашлица, кивање, не знам, повраќање, проливи и такви работи, значи тоа не се болести. И една огромна разлика помеѓу класична и природна медицина е што во класична медицина ние ги сметаме кашлица, ја сопираме, не знам, сопираме течна столица и така натака. Не, во природна медицина тоа е начин на чистење на тело. И го пуштаме телото да се исчисти. Значи, се тоа што се исфрлува треба да биде исфрлено. И кога ќе се исчисти телото, тогаш имаме едно здраво тело и треба да внимаваме што ставаме во него. Сега, значи, освен таа индустријска храна, треба да внимаваме исто дали, што јадеме, значи, храната вака, Оно што е, да кажеме, може би првична работа која ќе се впечатлива работа која
се гледа на моите предавања е дека сакам да кажам дека ние луѓе не сме месојади. Значи, ние не спаѓаме во група на месојади. И тоа го покажувам, тоа тешко може би малце се разбере, тука се сакаат скари и такви работи, меѓутоа е многу важно да се разбере. Значи, кога го гледаме, имаме еден слайд на предавања, гледаме од една страна човек и од друга страна лавот и рецимо камила или крава. Крава, во тие тука би било подобро да споредиме. Човек, например лавот. Лавот најнапред е брз, може да ја фати антилопа во трк. Лавот ги има канџи. Вилица со остри заби, нема рамни заби, која може горе и доле да се отвори. Значи, ја фаќа антилопа, со канџи ја убива, со коле, со заби, кине месо и така. Човекот не е брз, така? Не може да ја фати антилопа у трк. Не може да нема канџи, има равни ногти, исто како крава. И така натака. Значи, не е опремен за убивање. Значи, ние сега гледаме како сме опремени, со што сме опремени тука на планета. Не сме опремени со пушки, стрели, шерпилонци и такви работи. Значи, вака како Господ не створил. Сега, лавот, кога ќе го изеде месо, значи, во устата има киселина за разлагање на месо. Човек нема. Крава нема. Потоа, во желудник имаме 20 пати појака киселина кај лавот него кај човекот. Исто и кај кравата. Значи, немаме киселина за разлагање на месо. Кај лавот имаме кратки црева, за неколку часа доаѓа до isfрлување на тоа месо и не се задржува. Кај човекот имаме долги црева, исто као и кај крава, така да месото се задржува и до 3 дена во нашиот стомак. Значи, месото во нашиот стомак не се вари, како кај лавот, например. Кај нас месото се распаѓа. Продукт, за да сликовито го разбереме, тоа е, например, да го ставиме едно парче месо во кујна на собна температура, како и што е нашата телесна температура. Што ќе се случи со тоа парче месо? Значи, тоа ќе се расипе, ќе почне да смрди. Истото се случува и во нашето тело. Продуктно тоа распаѓање повторно се ресорбираат во тело и така човек се интоксицира, така се добиваат рак и останати болести. Значи, едно од работи е тоа, али не само тоа. Значи, замислите вие да го јадете, да ставиме на страна, значи, дали сме месојади или не. Јас не јадам месо, ние во фамилија, во мојата породица не јадеме месо и веднаш се приметува разлика, значи, помеѓу луѓе кои јадат месо, не само во телесно, веќе и во однесување. Значи, вие веќе не ги внесувате хормоните на агресија, на страф, тој адреналин кој... Значи, животно кога се коле, тоа ослободува хормони на страф. Тие хормони се внесуваат преку месо. Значи, не се уништуваат со варење, печење и така натака. Тие хормони ќе се манифестираат во однесување. Значи, вие ќе гледате у Индија кога одам, таму нема, мислам, не сум видела до сега некој да се гура, да се тепа, да се такви работи. Да, се ги има многу, па се буткаат и така, меѓутоа не се агресивни. Значи, таму каде што не се јаде месо, таму нема агресија. Или ја има многу малце. Потоа, што се однесува до квалитетот на месото, значи, сега да видиме и да јадеме тоа месо, што се наоѓа во тоа месо. Значи, во тоа месо се наоѓаат хормони. Хормони зошто се даваат на животни? Побрзо да растат, односно повеќе месо да имаме, односно повеќе профит. Меѓутоа, кога изимаме ние тие хормони, кај возрастни имаме последица рак на дојка, кај мажи рак на простата, а кај деца ран пубертет. Јас имам 49 години и во моето време, значи, имавме деца добива пубертет во 16-17 година, кога всушност се и ментално зрели за живот на возрастен човек. Меѓутоа, денеска ние имаме деца у 8-9 година добиват први карактеристики на пубертет, што дури во пракса имам случај и на 5-годишно дете со менструација. Значи, имаме шокантни промени
кога децата се физички зрели, ali mentalno ne se zreli za životno возрастен čovjek i dođe do jedna konfuzija, dođe do mnogobrojnih problemi. Potom, što ušte se nađe, znači antibiotici se nađe, znači pošto se davat na životne antibiotici taka nataka. Međutim, jedna važna rabota je se prioni. Naučnik od Stanley Prusiner dobi Nobelova nagrada za otkritije na prioni. To su infektivni proteini koji ne se uništuvati ni na 1000 Celzijusovih stepeni. I se prenesuva tako što, na primjer, kravi koji se dizajnirani da jada treva, na njih im se dava kosteno brašno. Znači se hrana sa kosteno brašno ili životinsko brašno koje se dobiva tako što se sobirat mrtvi životni, se varat, se suši to, se pravi prav i se dava na životni. Zašto? Poviše da jada, pobrzo da rastat. Poveke meso da ima, poveke profit. Ali od druga strana, što imame nije? Znači, od jedna strana imame poveke profita, od druga strana ljudi koji go jadat, imame bolesti. Naprimjer, bolesti na ludi kravi se dobiva tako što kravi jadat to kosteno brašno. Sada da ne objasnuvame kako se dođe do toga. A kaj nas luđe, ista ta bolest se narekova Jacobs-Creutzfeldova bolest, odnosno demencija. I se dobiva na isti način. Da ne zboruvame ponataka koji sve ušte... Znači, sve to što go kažuvame, što se nađe vo meso, se nađe i vo mleko. Znači, vo mleko to se nađe ti hormoni i svi ti raboti. Znači, isto tako da se spomne deka je važno deka ja sporano koga rabate vo ordinacija im kažu na ljudi da jadat da pijat mleko za pojake koske. Međutim, svega im kažu vam deka ne treba da pijat mleko, da jadat sirenja i da jadat meso za da imat silni koski. Zašto? Zato što nije luđe može da skladirame nekada okolo 30 grama proteini dnevno. Ako ga jademe meso, mleko i ostanati raboti, toga živame okolo 150 grama dnevno. Višok na tije proteini odi vo crn drob, za da se procesira, da se isvrli. Produkt je sumporna kiselina koja je agresivna, za da se razblaži se zima kalcijum od koski. I nije to u medicina go narekuvame protein-induced hiperkalciurija, da se ne odimo u detalji. Međutim, to je fakt vo medicinske knjigi. I kalcijum od se zima za da se neutralizira ta kiselina i taka nastanava osteoporoza. Znači, za jaki koski što treba da pravime? Treba da se dvižime, treba da digame nekoj teret, zato što poveke ki gi opteretime, tije posilnike бидат и тие немат врска со калциум. Ќе завршиме со доктор Слагена Велков околу генетски модифицираната храна или оние генетски модифицирани организми кои што се наоѓаат во храната и вашето мислење за тоа. Да се надоврземе на што веќе го кажавме претходно. Да. Значи, може би најважна тема денеска koja всушност треба на сите телевизии непрекидно да се зборува, за да луѓе сватат една работа, а тоа е де. Да. Тука не зборуваме за хибриди. Тоа треба да се разбере. Значи, генетски модифицирана храна не се хибриди, а хибрид како настанува? Значи, се мешаат, например, јаболко со јаболко. И тоа у природа може да се случи и затоа е оправдано. Значи, може да се применува. Меѓутоа, тука кај генетски модифицирана храна зборуваме за мешање на ген на растение и ген на животно. Значи, тука зборуваме за вмешување гени на риба, например, од северни мориња, за да имаме патлиџан со љускава потврда, за да може да обстане на ладно. Зборуваме за вмешување на гени на бубашваба, за да биде поотпорно растение. Зборуваме за гени, човечки гени, во ориз. Значи, зборуваме за еден вид на канибализам тука. И така натака, жаби, змии и така натака. Значи, мешување гени кои ние, зимајки ја таква храна, ги вметнуваме во својата генетика. Значи, ја контаминираме нашата генетика со таква генетска модифицирана храна. Што се случува? Значи, таа храна ги содржи пестициди во себе. Значи, самата храна, самото растение ги има тие пестициди во себе и во еден
video na моите предавања, го покажувам филмот на Джефри Смит, каде што тој сликовито го објаснува дека кога инсект ќе дојде да го изеде тоа растение, тој ќе угине. Зошто? Затоа што тој пестицид предизвикува крварење во желудник кај тој инсект, меѓутоа и ние имаме желудник. И ние јадеме тоа растение, само што јадеме поголема количина и ни треба малце повеќе време за да дојде до тие ефекти, меѓутоа и ние сме загрозени од тие пестициди во таа храна. Второ, многу важна работа е да се каже дека имаме направени многу бројни истражувања во светот, во лабораторија Арпад Пуста и во лабораторија во Лондон, официјална лабораторија. Имаме сега со професор Сералини во Франција. А едни од многу важни истражувања со професор Алексеј Суров во Москва направени на хамстери, на глувци. Прва генерација на глувци беа со лошо здравје, пореметување на внатрешни органи и така натака. Втора генерација на глувци беа поболни, трета генерација беа потполно стерилни. Значи, тука зборуваме за еден многу важен аспект на генетски модифицирана храна, која предизвикува стерилитет во трета генерација. Тоа значи дека нашите внуци, доколку ние јадеме генетски модифицирана храна и нашите деца, нашите внуци би биле стерилни. Тука зборуваме за една страшна работа. И јас стално го повторувам тоа да не дозволиме еден ден нашите внуци да не погледнат во очи и да не прашаат бабо, дедо, зошто вие ништо не сте сториле, ако сте знаеле за тоа. Ние сега знаеме, значи секаде се пишува за тие истражувања и знаеме дека тоа се резултати на јадење на таква храна. Значи не смееме да дозволиме да не можеме нашите внуци да ги погледнеме во очи кога не прашуваат такви работи. Она што исто треба да се спомне дека позадината на буткање, вакво инсистирање на генетски модифицирана храна, всушност не е само труење, да кажем, меѓутоа тука се работи и за контрола пред се. Што е тоа контрола? Во семето, генетски модифицирано семе, се наоѓа еден ген, се вика ген терминатор и такво семе се нарекува и семе на зависноста. Зошто? Па затоа што вие ако земете пченка, која сте ја посадиле, генетски модифицирана пченка, сте ја посадиле и сакате следната година пак да ја садите, не можете. Она е стерилна. Значи, вие мора да купите семе повторно од оној кој ви продава. И сега, ако не сте добри, не сте послушни, например, тогаш он нема да ви го продаде семето и вие, како народ, ќе умрете од глад. Значи, зашто се работи тука? Тука се работи за еден однос наркоман и дилер. Значи, се работи за еден зависнички однос. И ние сме зависни, значи, у една Македонија, каде што секаде кај што ќе ставите семка, ќе никне нешто, ние се доведуваме во една ситуација, таква, мислам, безразлажна, да зависиме, место да извезуваме здрава храна, место да станеме земја, биоземја, земја на здрава храна, на здрави производи, затоа што имаме сите можни услови за такво нешто, ние одиме по некаков пат на некакви монструми, на некаква Франкенштајн храна, која всушност не смее да влезе. Значи, ние како народ мора да бидеме единствени, истрајни во тоа и сите заедно да инсистираме, значи, таква Франкенштајн храна која предизвикува стерилитет пред се, која на експерименти покажува дека предизвикува канцер, и тоа јасно, може да се видат лабораториски анализи на интернет секаде. Професор Сералини, овој студија, секој може да ја отвори да ја погледне. Значи, тука не сме да стане збор за тако нешто. Знаеме дека у Индија за 3 години се самоубија 200.000 селјани, фармери. Се самоубија. Зошто? Затоа што тие земале семе генетски модифицирано, година не била, значи, била сушна година, значи немало доволно дожд, ништо не родило и тие немале со што да им исплатат на тие компании. Се самоубило со тие пестициди кои ги земале од истите тие компании за да прскаат генетски модифицирани растенија, ги испиле. Значи и се самоубиле. Значи тука се работи, пак зборуваме за тој зависнички однос и за
jedna neprirodan odnos. Уште што би можеле да кажеме за тоа, генетски модифицирана храна исто е поврзана, не знам дали имаме време да кажеме и за chemtrails. Овде уште 2 минути, ајде. Да, со chemtrails. Ние знаеме дека денеска више немаме нормални облаци на небото, како, знаете, какви лебдички, пахулици и така. Значи, денеска имаме бели трагови на небо. А тие бели трагови на небо не остануваат од авиони. Тоа не се кондензацијски трагови, затоа што кондензацијски траг не станува за 15, 20 секунди, 30 секунди. Овие трагови остануваат на небо, се шират и се прави една измаглица на небо, после тоа паѓа на земја. Во тие, да кажем, тоа што е најдено во тие, тоа, како кажеме, прав што паѓа на земја, се најдени разноразни бактерии, например Escherichia coli е најдена, разноразни црвени, бели крвни зрнца и така најдена. Лабораториски микоплазма е најдена, што всушност е лабораториска творевина, не е ништо природно, тоа е генетски материјал од бактерија Бруцела и предизвикува стерилитет. Значи, сето тоа што паѓа во институти во Америка пред се и некои институти во Западна Европа, се пронаоѓа такви работи, меѓутоа не само тоа, се пронаоѓаат алуминиум во 60 пати поголема количина од дозволени. А ние знаеме дека каде алуминиумот ја менува киселоста на почвата и не може да раснат. Се сушат кајси, се суши ова, се суши она. А што обстанува? Ние знаеме дека генетски модифицирана храна е отпорна на алуминиум. Па замислите сега дека некој направил веќе некое растение, некое семе кое е отпорно на алуминиум и сега се запрашува со алуминиум. Тука, значи, постои некоја тајна врска помеѓу тие запрашувања и такво прокламирање на генетски модифицирана храна, што сушност не е во ред, така, и тоа би требало да се зборува малце повеќе за тоа. А да не зборуваме кои се консеквенции на тие chemtrailsi или тие бели трагови на небо по човечко здравје, по загадување на почвата, на водата, на растенија и така натака. Ние знаеме дека веднаш после запрашувања имаме сврбење на очите, кашлење и такви работи. Тоа се само први симптоми кои ги имаме, а да не зборуваме за останати работи, крварења и така натака, што може да ги најдете тие такви истражувања во институти. Така. Ja ви благодарам за вашето гостување, за присуството денеска во Здрава Македонија, што денеска го слушнавме од вас. Ќе биде објавено и на фан страната на Facebook Здрава Македонија, од на емисијата. Ќе може да се види сето тоа на YouTube. Уште еден ваш, да не кажеме предавање, туку разговор за она што го дискутиравме денеска. Преостанатото од вас се разбира и на вашата Facebook страница. Да, еве може само да кажеме ова. Значи, моето следно предавање ќе биде на фестивалот Body, Mind and Spirit. Тоа се на 28, мислам 16:30 попладне у сабота. А потоа Анима Мунди некаде во октомври. Да. Исто ќе имаме едно предавање за... Супер, тука. Ќе се најдеме уште една тема, па ќе можеме, претпоставам и по барање на гледачите да се видиме пак.